Poštovani gledači, je vene sušteno otvoreno studio na телеканал А1. Туристичка диареја или патнички проливи е темата на која што ќе разговараме со нашиот и ваш гостин, специјалист доктор Катица Марангиозова, инфектолог. Докторка, добре дојдовте во отвореното студио на телеканал А1. Се надевам дека ова прилично актуелна тема во пресрет на веќе доаѓањето на пролетта, летото и патувањата кои што треба да ги прават нашите гледачи. Што е патнички пролив или туристичка диареја? Благодарам најпрво да ги поздравам гледачите на телеканал А1 и да ви се заблагодарам на вашата покана за учество во оваа емисија. Значи, како прво, да кажам дека значи, инфективните заболувања имаат една од нивните карактеристики е сезонското јавување. Во зимните месеци нели доминираат респираторните болести, додека во летниот период цревните заболувања. Еве, при крај сме на уште една сезона на респираторни заболувања и водач беше нели, грипот со неговите компликации, а постепено почнуваме во сезона на цревни заболувања, значи со стоплување на времето. И се, една од карактеристиките на цревните заболувања, рековме дека се во топлите месеци, во летните месеци. Сега нели, тема на нашето, на оваа емисија беше патнички проливи. Патнички проливи или патничка медицина, значи во светот постои сега една нова гранка од медицината, така наречена патничка медицина. И тоа е значи проблемот со зголемениот број на патувања, значи било од кои побуди, економски, спортски, туристички побуди, го зголемува нели раздвижувањето на луѓето, а со тоа и самата проблематика од здравствен аспект. Освен нели појава на травматизам, во патничка медицина, значи кои се предмети на делување на патничка медицина, тука офаќа болести за кои е потребна вакцинопрофилакса, маларија и патничките проливи. Нели тема денеска е патничките проливи. Како прво да дефинирам што представува инфективен пролив, тоа представува појава на повеќе од 3 неоформени столици за 24 часа, придружено со барем уште еден симптом од гастроинтестиналниот тракт, како што е гадење, повраќање, покачена температура, тенезми и така натаму. Е сега, значи патничкиот пролив се карактеризира дека се јавува во тек, значи на самото патување, било кој ден од патувањето, и за патнички пролив го сметам и оној пролив кој ќе се јави до 10 дена по враќањето од тоа патување. Значи причинители се најразлични, пред се тоа се бактерии, вируси, паразити, односно протозои. Карактеристично рековме дека денес имаме огромна маса на луѓе кои патуваат, околу 80 милиони на годишно ниво, значи имаме патници, од тие 20 до 50% добиваат патнички пролив, значи тоа станува за една бројка околу 11 милиони на луѓе заболени од патнички пролив. Значи тоа е еден голем проблем и во светот имаме посебна гранка развивање, значи или во големите во развиените земји, значи имаме посебни клиники за патничка медицина или центри за патничка медицина. Тоа представува една мултидисциплинарна гранка која ги опфаќа областите како што е инфектологија, епидемиологија, превентивна медицина, фармакологија. И сега обично патници кои се спремат нели на за патување, посебно во земјите во развој, значи одат на совети во тие клиники и сега биваат советувано за нивното однесување, како и болести со кои ќе треба, значи превентива да се прими, било кој ако хемопрофилакса или вакцинопрофилакса. Рековме дека за најголем, значи смртност од овие патничка медицина е многу минимална, значи морталитетот е сведен речиси на минимум и најголем причинител за смртност представува маларија, додека најголем причинител за морбилитет се патничките проли. Значи, речиси од четири патници, три добиваат патнички пролив, барам некој минорен симптом, значи. И со тоа го нарушуваат комодитетот на патувањето и ја губи смислата на самото патување. И сега во светот се поделени три ризични зони за појава на патнички проливи. Значи, прва зона, кај што зона на најголем ризик, втора зона и трета зона. Прва зона, претежно тоа се земите во развој, тука спаѓаат Јужна Америка, Африка без Јужна Африка, значи Централна Африка, Блискиот Исток, Југоисточна Азија, додека земји тоа втора регија, каде што ризикот е многу помал, тоа представуваат земите од Југоисточна Европа, Кина, Русија, Југоисточна Азија и така натаму, додека прва зона каде што е многу мала шанса, тоа се пред се индустриализираните, односно развиените земји, како што е Европа, САД,
Канада, Јапонија и така натаму. И сега најголем ризик кога се јава, кога луѓе од развиените земји патуваат во земјите во развој, бидејќи речиси нели немаат никаков имунитет. И карактеристично е, рековме, дека во било кој период од самото патување може да се јават. Е, сега тука треба да ги исклучиме појава на промена во самата конзистенција на столицата, поради, да кажеме, стрес или напнатост од самото патување, промена на исхрана, да кажем, повеќе овош и така натаму. Тоа не спаѓа, значи, во патничките проливи. Да. Дали овие патнички проливи се исто проследени со температура, да, со гадење, со сите симптоми? Патничките проливи, во зависност од својот причинител, по ништо не се разликуваат од проливи што нормално се добиваат во земјата кај што живееме. Значи, само се, како една група се направени, кои се можните причинители на патнички пролив. Иначе, ние не можеме спрема симптомите да отредиме кој е причинител. Можеме да предпоставиме. Е, сега, најчести причинители на патнички проливи представуваат патогените соеви на Ешерихија коли, како што е ентеротоксичната Ешерихија коли, ентерохеморагична, ентероагрегатна, ентероинвазивна, потоа шигела специес, салмонела специес, кампелобактериозите, јерсинија, вибрионите, значи, како што е подгрупи на колера и така натаму. Поредко се јуваат вирусите, 5 до 10% се вируси, тоа норовируси и ротавируси, како и протозои, како што се најчесто ламблија и поредко амебите. И сега, значи, тоа се причините, најчести причинители на патнички проливи. И се спрема клиничкиот синдром, имаме две врсти, устори три врсти на проливи кои ги добиваме. Така. Значи, проливи кои се карактеризираат со водести столици, проливи со дизентеричен синдром и хронични проливи. Проливи со водести столици, обично, најчести предизвикувач, типичен представник и најчест предизвикувач е ентеротоксичната Ешерихија коли. Она се карактеризира со нагол почеток и појава на многобројни водести столици, обилни, кои може да бидат пратени и со други гастроинтестиналните гоби, како што е повраќање, и карактеристично е кај овие проливи што имаме брза дехидратација. Додека овие дизентеричен синдром или ентероинвазивните проливи, тие се карактеризат најчест причинител е шигелата, значи прототип е шигелата и се карактеристични во почетокот, може да почнат и тие како водести проливи, но карактеристично и тука имаме многобројни столици, но тие се оскудни и со примеси на крв и слуз. Исто така тука може да се јави и покачена температура, може да имаме продор на самата бактерија во циркулацијата и може да се јават компликации. Карактеристично тука имаме крв во столица, позитивна бензидинска проба, позитивни фекални леукоцити. Додека хроничните проливи обично ги сметаме кои се јуваат до месец дена после враќањето од ризичното подрачје и тука најчесто се овие протозоите пред се ламбли. И се, значи, важно е да отприлика да знаеме, да ги диференцираме овие проливи, што е важно и за самата терапија. Така. Каде ги наоѓаат? Во водата, во исхраната? Каде може да како се најдат овие причинители? Под самиот, значи, за пролив дефиниција представува, значи, ингестија на контаминирана храна и вода со патогени микроби, кои може да бидат или бактерии, вируси и така натаму. Значи, преку загадена вода и храна најчесто се добиваат тие проливи. Значи, преку вода тие се поблаги, бидејќи мал е инокулум, додека при храна имаме поголем инокулум и тие се поборна симптоматологија. И се за некои бактерии, како што е шигелата, потребен и многу мал инокулум. 100 шигели може да предизвикат, значи, клиничко заболување. И рековме дека од аспект нече на диагностика тоа беше важно. Е, сега, од аспект, исто тука многу е важно и самиот организам. Значи, како ќе биде заболување, зависи од организмот. Да. Пред се, значи, од состојбата на желудникот. Лица со намален ацидитет на желудникот, односно што примаат антацидна терапија, значи се намалува киселост и со тоа по лесен продор имаме на бактериите до цревниот тракт. Исто така имунокомпрометирани лица со HIV сиди покрај тоа што се на ретровирусна терапија, значи кога CD4 клетките во нормален број, сепак тие се многу поосетливи од нормалната популација. Мали деца исто се поосетливи, лица со хронични заболувања и така натаму, значи од самиот домаќин зависи. Така, спомнавте дека југоисток, југоисточна Европа влегува во втората, се случува ли кај нас да има странски државјани кои што ги добиваат овие патнички вируси? Имате, јас, на пример, на инфективно одделение, ете при некоја
обимаме нели културни настани и ликовна колонија, сме имале такви случаеви, доаѓаат патници, има, и кај нас ги има, не се исклучува. Значи, ние сме во таа ризична група. Да, меѓу тоа и ние која би патувале во другите земји, апсолутно дека се случува. Да. Ме интересира, дали е тоа резултат на, рековме дека е ново, меѓутоа дали во минатото се случувало, ама поради помалиот број на патувања не е било тоа толку или станува, станува збор за општо слабење на организмот под влијание на сите овие современи техники, технологии што сме обкружени, зрачења, нездрава исхрана. Реков дека самото зголемени од број на патување, значи и можноста за добивање на тие проливи се зголемува. Обично. Рековме дека ризични се посебно луѓе што доаѓаат од развиени земји, кои ќе одат во земји во развој. Пред се тоа се ниските хигиенски, хигиенски карактеристики кај овие луѓе. Значи обично водата на пример е небезбедна, дури и флаширана вода имаме случаи во овие земји, добивање на да кажеме на салмонела тиф, значи на тифозна салмонела и од пиење на флаширана вода. Во овие земји може имаме и така значи флаширање на вода од славините. Значи, таа не е безбедна, флаширана. Безбедна може да се смета ова газирана вода, значи, јаглен диоксид обезбедува кисела средина и ги уништува сите бактерии. Значи, доколку за време на отварање имаме, гледаме така. Дека е нормално, значи, излегување на газ, тогаш што е безбедна вода, значи, не газирана, флаширана вода во тие земји е небезбедна. Така. Што треба да преземат? Дали да се вакцинираат, дали да земат однапред некоја терапија? По развиените земји, или речи се во секој град има таква клиника, нели, за советување, значи пред да се и секој пациент индивидуално се разгледува, значи во зависност од неговата возраст, каде патува тој пациент и претходната здравствена состојба. А вакцини против патнички проливи сега се во фаза на исследување и пред се би ги зафатели овие вирусните два типа на ротавируси, колера и ентеротоксичната ешерихија коли, бидејќи тие се и најчест предизвикувач. Хемопрофилакса не се препорачува, значи тоа е пиење на антибиотици, доколку се почне со антибиотици се дава, значи од првиот ден на патувањето до враќање 2-3 дена треба да се пијат антибиотици, но од друга страна па и самите антибиотици се ризик да донесат до појава на проливи асоциирани со антибиотик, тоа се проливи од Clostridium difficile. Но сепак пациенти кај кои има ризик за појава на такво заболување, реков пациенти со HIV сида, со намален имунитет, сепак се препорачува таа хемопрофилакса и претежно од антибиотици кои би дошли во предлог, во обзир тоа се флуорокинолони, тетрациклини и така натаму. Така. Што станува кога се патува, да речеме, во добијат некоја колера или таква болест? Дали тука кај нас веднаш постојат центри кои што тие лица, тие пациенти би ги ставиле на исследување понатамошно за да не дојде до ширење? Значи, во друга насока, кои се другите закани осен проливите на други заразни болести? Еве, ние имавме до скоро, скоро секоја сезона се случува некој вирус или некоја болест која што се представува закана и ги вклучува алармите во Светската здравствена организација најчесто. Да. Како реагираме тука кај нас? Значи, сега рековме во оваа, во превенцијата, спаѓа, освен ели хемопрофилакса, вакцинопрофилакса, тоа и едукација на самото население за како да постапува за време на патувањето. Една од најважните препораки е редовно мијење на храна. Значи, пред секоја консумација на храна, мијење, убаво мијење на рацете, и да се пази што се консумира и што се пие. Значи, препорачуваме преврена вода, таа е сигурна, а од водата газирана, флаширана вода, рековме. Од храната се препорачува сува храна, значи сувата храна има најмал ризик за појава на овие заболувања, значи за појава на проливите, бидејќи, да кажеме, и доколку и безбедна е вода, не се препорачува мразеви, бидејќи може во самата или во индустријата се носат големи коцки на мраз кои потоа се дробат, може при самата манипулација, значи со мразот на лицата, може секундарна контаминација да доведат. Дури алкохол, кога се пие, не може, не е безбеден и самиот алкохол, а самата алкохолна пијачка, ако пиеме со мраз, не е безбедна, затоа се препорачува да се пие мраз, да се употребува мраз. И алкохолот, бидејќи е само 70% алкохол ги уништува патогените бактерии, така да ние не пиеме 70% алкохол, тоа се најчесто коктели, така да не е намален ризикот од појава на овие заболувања. И сега во однос на појава на тие нови заболувања, импортирани заболувања, тоа се е посебна, нели,
проблематика, како да се постапува со тие пациенти, тоа е во случај на опасност од некој ново заболување, како што беше свинскиот грип, сега со тоа, значи се има тоа се посебни препораки, а препораки во зависност од моменталната состојба, тоа ги издава Светската здравствена организација и сите, значи водечи на спроведување на тие препораки, да кажеме кај нас представува инфективната клиника кој ги дава сите тие препораки како да постапиме во тој случај. Така. Докторка, спомнавте дека посебна гранка патничка патничка медицина. Ајде малку да од она што го знаеме тука кај нас. Што е друго осем патничката диареја, нели спомнавте? Да. Што е патничка болест друго? Па патничка болест значи представува болест која е добиена за време на патувањето од патогени кои се наоѓаат во местото каде се патува. Значи тоа обично проблеми кога се патува во ниско развиените земји, односно земјите во развој. И реков нели патничката медицина опфаќа три групи на заболување. Заболување за кое постои вакцинопрофилакса, маларијата е доста голем проблем и патничките проливи. Рековме дека најбројни се патничките проливи, а маларија се добива во земјите каде што се уште има. Тоа е во Африка, Југоисточна Азија, Блискиот исток и така натаму. А земја, мислам, болести кои за кои постои вакцинопрофилакса, тоа се преце хеморагичните трески, жолда трески и така натаму, тие лица се советуваат значи, да примат вакцина доколку идат во ризично подрече кај што имате ово заболување и за болести за кои имаме вакцина. Кај нас, или се слушаат и се чуваат средства за хемопрофилакса, да кажеме, или за против маларија, тоа е кај нас во Македонија не постои таков центар, да кажеме. Сепак постои таковна инфективна клиника, постои така како една субспециалисти за таа сопознавање од тропската медицина. А исто така во Републички завод постојат такви вакцини, значи спред секое патување, значи се лицата се упатуваат во Републички завод во Скопје, каде ја добиваат соодветната вакцинопрофилакса или хемопрофилакса. Значи немаме посебно така да кажам клиника или така. Па е во развиените земји. Дали е развиена свеста кај граѓаните пред патување да освен тоа што ги интересира условите на сместување и нели целиот ваучер, да се консултираат дали може би таа клима не е соодветна и може да предизвика еве здравствени проблеми и што при тоа да направат? Па, рековме со само, значи, расте здравствената култура кај нашиот народ, така да, обично луѓе еве и на одмор дојат во Грција, доаѓаат, прашуваат што да земат, обично си носат некоја залика така на лекови, така да веќе луѓето се свесни за сето тоа, значи самото патување кој ризици ги носи од областта на здравството. Да, претпоставувам дека меѓу тоа што ги советувате е секако да носат засимнување температура, препарат за да, најобичајно за алергија, исто проблем или алергика, снување од инсекти, значи тоа веќе до вон инфективното, или тоа се најчестите раствори, орални раствори за орална рехидратација, пробиотици и така натаму, нели самите патнички проливи, рековме дека ретко ти се само лимитирачка, тоа е само лимитирачка болест која значи со завршува после 3 до 4 дена. Од терапија препорачуваме пробиотици, рехидратација, битно значи да се надокнади тоа што се губи. И се во потешки случаеви, значи кога болеста е побурна, трае подолго, тогаш се бара и медицинска помош во најблиската здравствена установа. Да, меѓутоа не е заразна таа, таа е... Да, таа е болест на нечисти раце, мислам, преку возокот не се пренесува, значи преку ракување со храна. Рековме дека значи, за сите заболување важна е хигиена на раците. Најважна и се што се јаде, обично салати и работи, да, треба убаво да бидат измиени, но ние не препорачуваме таква. Да, сепак салатите се во ризичната храна за добивање на патнички проливи, така да и колку и да се термички обработени, мислам на колку и да се хигиенски измиени, сепак самото припремање, да кажем, може да биде секундарно контаминирано од лицето што ракува со таа храна. Така. Докторка, јас се надевам дека на горе-доле ги објаснивме што е тој патнички пролив, симптоми, терапија, превенција. Се надевам дека нашите гледачи ќе дојде до нив овие информации, кои што секако се значајни со оглед на тоа што секој од нас барем еднаш во годината е некаде патник и да внимава токму на овие мали детали кои што може да значат пријатен престој или непријатен престој во земјата каде што патува. Ви благодарам уште еднаш за учеството. Да. Почитувани гледачи, тоа беше отвореното студио на телеканал А1, во кое што разговаравме за туристичката диареја или патничките проливи како проблем со кој што на годишно ниво од 80 милиони туристи се сочуваат 20 до 30%. Пријатно.